Ход во недела за луѓето кои се оставени на маргините иако се неуморни борци. За децата кои имаат пречки, но не смеат да бидат отфрлени. Државата се уште овие деца ги смета како граѓани од втор ред. За жените жртви на посилните, но и на обштеството. Бив брутално истепена од страна на сопругот. За оние кои во Македонија не можат да го најдат своето место под сонцето. Многу е арогантно некој да каже дека, а па јас не би им дал право. Сега не можам да се вработам бидејќи сум особа онаква која народот не ја прифаќа. Код го пренесува гласот на различните по изглед и судбина, но со исти права и можности. Гледајте Код. Недела 19.